со новата мерка, фактички и со последните законски измени кои што ги направи Министерството за образование и наука, се гарантира работното место на наставникот кој што ќе се запише на еден од овие универзитети. Имено во периодот додека тој ќе биде на студирање, неговото работно место ќе биде гарантирано. По завршувањето на дооформувањето на образованието, тој ќе се врати и ќе треба да работи во Република Македонија во областта на образованието, исто така двојно за периодот за кој што бил стипендиран, исто како условите кои што се утврдени во другиот оглас за шангајските стипендии.